Metropolis, broj 1 radio mreža. Ново издание на најдобрата забавна естрадна емисија Ти реков ми рече, поддржана од најдоброто Метрополис радио. Специјално издание можам да кажам, затоа што, како што можете да забележите, не се наоѓаме во студиото на Метрополис радио, туку се наоѓаме во најубавото, најмодерното и најурбаното козметичко студио или козметички салон N-Beauty. За тоа е задолжена низината газдарица, т.е. студиото газдарицата или па најпопуларната наша македонска пејачка, пејачка која пее трубо фолк музика и фолк музика, единствената македонка која свири на гајда и зурла, а со нејзак и прави денеска друштво нашата млада надеж кога станува збор за пеењето. Најпопуларната млада пејачка во Македонија и пошироко се прослави и во регионот, Саља Тодорович и Елена Јовчевска. Добро дојдовте во Ти реков ми рече. Добро те најдов. Односно, Елена, добро те најдов. Јас во на твој терен. Добро дојдов. Во N-Beauty. Добро дојдовте. Како се осеќате во оваа убава атмосфера? Ја, пријатно. Саља, нека кажи јас како дома. Ти како дома. Јас многу пријатно. Па ве гледам, оце сте ми облечени како за под дома, за разлика од мене. Да, за разлика од тебе, ние сме како за под дома. Не, супер сте облечени, стварно сте добро стилизирани девојки. Елена, како ти не го испрезентираш за почеток ова твое студио козметичко? Па, мој втор дом. Максимално добра. Се вложивме заедно со мојот тим во него, направивме нешто кое што до сега се гордеат сите. Браво. За мене тоа е најважно, да се задоволни нели клиентите и да се горди на тоа што доаѓаат тука и се чувствуваат и тие како дома тука. Ти си пејачка. Точно. Како ти дојде таа идеја да отвориш козметички салон? И колку е тоа тешко да се оствари во оваа земја Македонија? Па, да ти кажам искрено, јас одамна планирав нешто да отварам, меѓутоа не бев 100% сигурна што и како сакам. Меѓутоа, кога ја запознав директорката на овој салон, тоа е драгата колешка Наталија Павлович, која поздрав до Наталија. Поздрав Наталија, која што е одлична во нејзината изработка на маникир, педикир, шминка исто така. Кога разговарав со неа, размислив добро и сфатив дека пред се имам добар човек кој што знае да ја води работата. Потоа ја запознав, не ја запознав тога, знам долго време мојата друга колешка Марија Саздовска, која што шминка и коса прави одлично и тоа е првата работа тука. И последната наша колешка, тоа е Теа, која што прави одлично масажи, депилира. Поздрав до мојата Теа. Ете, така, до твојата Теа. Кога се склопивме како тим заедно, сфатив дека тоа е тоа успехот. Без разлика, ти можеш да го направиш ова да изгледа најубаво, да биде најскапо направено, меѓутоа ако немаш добар тим, све е од тоа во вода. Така е, дефинитивно. Сакам да ти поставам тебе едно многу интересно прашање на отварањето на салонот, кој скоро ќе прави една година за некои 5 месеци, отприлика 6, така нешто. Да. Ова е покани многу јавни личности. Дали, например, имаше водител на тоа отварање, кој го водеше, например? Да, мене ми беше чест, кој што за прв пат јас доби водител по негова иницијатива, тоа е господинот кој што е пред нас. А, јас. Да, ти. Добро. Да, и одлично беше вечерта, наздравувавме, отваравме ни шампанско и тоа беше многу добро представено. Колку јавни личности, кои јавни личности те посетуваат, односто го посетуваат ова козметичко студио N-Beauty? Па, ако разговараме во врска со моите колеги и колешки, од колешките имаме една колешка која што доаѓа, тоа е исто млада позната пејачка, која е од Струмица, тоа е Сања. Не знам дали гостувала во твојата емисија. Се уште не, ама ја планираме, да. Би требало да гостува, да. А други колешки до сега немаат дојдено да ги имаат посетено студиото, меѓутоа немаат дојдено да бидат клиенти. Која е причината за тоа? Може би не сака да доаѓаат? Па може би не веруваат. Само се љубоморни можда. Можда, не знам причината, меѓутоа сите биле поканети. Еве, например, дали ќе поканиш Сања? Сања секако, веќе таа Сања, да. Закажа веќе. Чекај, ти едно време закажа и едно големо интересно учество во Звездите на Гранда, така ли беше? Да. И потоа направи успех и се повлечете страдата. Зошто? Затоа што фати корона. Добре, да е, пак можеш да се снимаш дома. Јас се пренажав едно 5-6 пати и не бев воопшто во расположение за пеење или снимање, затоа што наистина имав така еден период, кој што бев прилично даун. Ама еве се вратив. И тоа боле. Сега си ап, ако не си даун. А, сега е супер. Сега е супер, дефинитивно. Дефинитивно. Боле него икад. Ментор ти беше оној, како се викаше, Джорџе Давид. Да. И мега познатата Јелена Кралевиќа од Звездите на Гран. Така. Со кој ти беше подобра сработката и морам да те прашам нешто што верувам дека ќе ги интересира нашите гледачи. Каква е Кралевиќа во живо? Со Джорџе Давид ми беше искрено
прилично напорно. Затоа што таков е малку груп човек, да се изразам. Тако, слободно. Малко... Ова емисија слободно може да се изразите како сакате. Малко ми е... дискутиравме и на Метрополис радио. Да. Ама не ми е проблем да повторам дека со него не ми беше толку добра соработката како со Карлеуша. И каква е Карлеуша во живо, совршена. Многу, многу по-добра и по-убава од Инстаграм и телевизија, искрено. Току мене. Ти си во секоја смисла, значи, секада, и на екран, ти си секада, секада. Фала ти, фала ти. Елена, скоро, не скоро, току 12-13 години кариера веќе имаш. Да. 2020-та правиш 10 години, ама не успеа да прославиш ради то познатата ради причина, корона. Да. Да. Започна со твојата песна Атлантида. Дали го памтиш тоа време? Точно, да, го памтам. Тогаш бев во филмот дека треба да снимам некоја песна која што ќе биде поп или поп-фолк, затоа што имав 21 година и тоа и слушав. Така, така е на прекрасна. Како бе 20 на се, колку имаш? 22? Сега 25. 25, 25. И ја направив таа песна која што стварно ми донесе доста успех, иако не очекував. Младата популација доста ја слушаше. Меѓутоа, сепак, потоа размислив дека кога правиме нели поп песна или поп-фолк песна, сепак сме малку ограничени, затоа што ние како држава мислам дека сме народњаци и стојам за тоа, не знам, може би се согласуваш, може би не, не знам. Да, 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 ја се согласувам. Тоа е факт дека турбофолкот повеќе млади е Балкан. Да, и се кога размислуваш по што народот бите запамтил по некоја песна која што ќе остане и ќе се пее, сватам дека... Спотот е како например за 2030, значи толку е модерен, да, толку ми се смеја. Спотот е многу модерен за тоа време, да, тоа има поминато веќе 13 години, да. 12. 12, да, 12 години, мислам дека за тоа време... Да, математика што ми ставаше кет, сега нека... Добре. Значи за тоа време мислам дека одличен спот. И многу убаво ти вика, многу убаво поминав со тоа песна, меѓутоа потоа размисли дека треба да направам нешто народно, кое што, например, ќе знаат дека тоа го пее Елена и тоа и ќе остане. И после тоа ја направив Горда Прилепченка, која што, јас кажам, тоа ми беше пасош. Тоа што има во рака пасош, дефинитивно, кога ја направив таа песна. И до ден денеска се пее на смотри, во училишта, кога прават некои концерти, па се собрава значи, некој хор. Значи, тој пасош тебе ти отвори врати за многу градови, да, не јас... држави, градови, а после и држави. Континенти. Јас со таа песна, да, јас со таа песна направив првата турнеја во Австралија и одма кога се врати во Австралија, втората турнеја за Канада. Со браво. Горда Прилепченка. Со два куфера или три куфера пуни долен, о, пардон, пари. Долен? Пари, пари. Сака да кажам, не си купувала алишта, да, бунди да, и тако да, дали, и тако дали. Сања, ти, например, почна сега веќе да настапуваш, па како се снаоѓаш? Ебе, те договарав тебе уште многу одамна, дали памтиш? Па? Уште кога почна, ти реко ми рече да се митува видео, како видео запис. Да. Ама секој ден пееш. Секој ден, ноември и декември беа фул, поради што морав дори да се откажам од работа. Покрај тоа што пеам одев на работа, ама веќе не одам. Која е причината за тоа? Па не се постигнуваше. А која беше причината да работиш? Што ќе правам дома? Ќе броиш пари? Од настапи. Да, ти си више... Да, значи не се остава човек туку така. Елена е една од редките пејачки која заврши факултет економски. Точно. Зошто? Која е причината? Од секогаш сакав да бидам... Не да се изразам паметна, туку да имам... Академски граѓани. Да, да имам познавања од повеќе области. Затоа браво. Што сепак мислам дека за да бидиш како човек изграден, треба мислам да знаеш повеќе области, за да можеш да успееш во оваа држава. И тоа беше причината која што се запишав на економски факултет, бити ги сватив дека треба утре други да што и да работам, да се можам самата да се изменеджирам. Да, ова е, ако некогаш, а ти си има случаја, не би сакал да се навраќаме на таа, на твоја гадна тема, твоето минато. Да. Ако ти се случи, например, не дай Боже, ако некоја местенка живееме сепак во Македонија, некоја економска криза, би знаела да се најдеш во секоја ситуација. Точно така. Како што, например, се случи со авиобилетите од една твоја небитна роднина. Да, да. Така, нема да навлагаме таа тема. Нема да навлагаме таа. Еве, поведра тема, може? Може. Хитовите, Машала, Машала, мојата милена песна, не ме допирај. Буквално, ако овие ти ги отвориле континентите, овие ти ги отворија што? Со Машала, галаксиите. Со Машала, да, со Машала имам премногу свадби. Не, нема тука за што да кријам и да лажам. Машала е песна која што свадба не поминува без Машала, за невестата се пее. И мене ми е нормално гордост кога да јас треба да ја отворам свадбата и напред да игра невестата. Браво. Сања, зошто не снимаш твои песни? Затоа што сега сум ангажирана за еден друг проект.
Дали ке ми го откриеш тој? Не, се надавам ке го откриам наскоро. А нешто што можам да откриам, тоа е нов ковер заедно, односно со работка со Иван Илиев и Infinity Band. Веќе ви имавте снимено неколку ковери? Да. Кавери, ковери, како да се викаат? Whatever. Ајде, ке кажеме кавери. Ајде, кавери, добро. Да се изразиме како што треба, сега ке правим уште еден. Мислам дека ќе биде повеќе поп овој пат, бидејќи во Трубов локотете. Се покажавме. Тоа се кажа да го поставам тоа прашање. Дали мислиш дека е паметно тоа што го правите Елена има стимено кавери со една наша позната пејачка Стојна Николова, има на пример има преработено песната мега хитот на починатиот Драган Вучич, Те печарам. Уф, таа ми е омилена. Ајде на кратко 5 секунди да ми отпееш. Ако ја омилена на Сања. Може. Ја да ја исправам ти. Па ја, да не сака ја. Па можеш и ти да се придружиш. Ајде да. Ако запнам ке те јарам, ке те јарам, ке те зварам, кај ке бегаш пиле моје мало, ке те најдам, ке те јарам, ај со мене за да биде срекна, ке ти дарам љубов вечна. Браво, аплауз, може дечке, аплауз, пала, пала. Иван Илиев спомнавте дека снимавте кавери. Да. Како се најдовте во тоа? Дали тоа стана популарно? Дали имавте повеќе настапи закажани после тоа? Да, искрено и допрва идат настапи за кои не бараат. Искрено не очекував дека толку добро ќе помине видеото. Растат прегледи. Браво. Расте и побарувачка. Браво. Ако расте побарувачка, тогаш јас ќе побарам од вас една музичка, т.е. повеќе музички желби со една убава игра. Одиме со еден краток джингл, па на многу интересна игра. Метрополис, број 1 радио мрежа. Само што ве споив, ве здружив, сега ќе мора да ве скарам да се степате. Ау. Таква е ни играта. Играта е да се надпреварувате. Која прва ќе го допре, односно ќе свирне на звончето, односно ќе го продолжи зборот во кој се наоѓа овој збор во некоја песна. Што е поента? Јас ќе ви давам одредени зборови. Добро. И сега, вие треба да отпеете песна во која го содржи тој одреден збор. Се разбираме? Да. На која прва ќе текне песната, само си лупа на звончето. А само македонски песни се или? Српски, македонски. А значи се? Тука гледам индиски, а, добро. Шпањолски, и јужноафрикански и така дали. Казино. Као Монте Карло, си, а Монте Него. Ајде, ајде, ајде. Че треба со казино делчето? Да. Направи ми сина, подсветли ме казина. Браво. Еден улад за Сања, одиме, коктел. Појма немам. Неговата омилена песна, па сега аз ау, да! Елена, не си не викате да губиш, те мога с като прилеса. Можеш да пратиш? Ја и ти. Да, сви заедно, где? У котелу љубави. Оди на прата му. Ајде, соба. Та соба за тага, не западна страна. 2-1, окей. Мајко, мајка. Мајко, една си на светот, за мене си се што имам ја. Станува веќе Жешко, одиме 2-2-2-2 и резултатот сам! Сам, сам, доктор друг љуби, други неко, ти си... Мене само сам! Одиме Киша! 3-2, зелена Киша! Ние ветар, ние Киша! Ова не се може заедно, бе! Добре, добре, 3-2 сепак! 4-2 е сега. Само што дека не ни отпија целоста за тоа. Вижте колку сум ама фея. Каква песна фея, има? Значи. Ама каква песна има? Киша е падала, ја ајде. Виолина. Срце е моје, виолина. Што ја дираш? Кад не знам да свијаш. Дзиц или зиц? Ајде. Ови зидови душе имају више него ти. Соба. Мене ми се пее вечерва. Ајде ке идеме на некој ваш настап. Може после ова? Мислам после ова, после емисијата. Може жука да си направиме журка, мислам ви колко е пријатно. Неам уопште проблем. Не реша да победа за двете наши девојки. Нема да се припомнам. Нема. Метрополис, број 1 радиомрежа. Веќе сами ми го одговоривте тоа прашање, ама еве јас пак да ве прашам.
кога зачитавме темата веќе за песни, дали би се случило стварно да заборавате текста, песта или да не знаете песната? Човекот, например, ви дал одредена сума на пари, односно бакшиш, а вие, извини, дружане, ја знам песната. Да, мене повеќе ми се да случува, пошто стварно не ги знам сите песни. Ти се смееш сега со мене. Ја, например, ако не ја знам песната, му кажам на колегата да испеја една песна, две, одам во ВЦ, ја слушам, се враќам и ја пејам песната. Секоја често јас вака ќе ти дружам, да се искрема. Јас кажам, браво. Да, јас да. Браво. Кажи ми, Елена, тоа ме интересира. Дали си скарана со нека пејачка од нашата естрада? Бев скарана, меѓутоа добив извинување, не ја именувам пејачката. Го прифати извинувањето, меѓутоа никогаш не е исто како што било порано. Тоа беше поврзано со случајот 2016 година. Mm-hmm. Да. Да не случајно таа твоја именјачка или не? О, све преварал. Све преварал. Све видел. Буј, пај. Све видел. Не за џабе сум ворител, шоумен, така новинар, уредник, така автор, уште така слободна икона. Кажете ми, каков љубовен статус се наоѓате моментално? Ја моментално сингл. Да, мам бе. Да. Нели имаше дечко? Имав. Не бе, стварно, што се случи? Нели имаше дечко? Имав. И? И сега немам. Зашто? Ма, така одлучи. Така се одлучи. Млада сум, 25. Така. Не, добро да еве, пример е да имаш 33, пак си млада. Пак сум млада. Да. Планираш брак некогаш? Деца, брак. Деца, да. Брак не знам, не сум одлучила, меѓутоа да. Ако се појави некој да човек што ги задоволува твоите сите критериуми? Да. Сања ти? Лето. Мол? Молим? Не значи мора фракција, фракција се шалам од тоа сингл и себе мислам дека во подолга будучност. Добро, добро, добро. Македонски. Добро. Кој наш пејач од нашата естрада, не мора да е пејач, може водител, може глумец, што и да е, јавна личност, најмногу ви се свиѓа? Онака физички, физикус. Јас се не рачунам. Како јавна личност и како водител, комплетен за мене и се разбира начитан и прошетан и... Физикус! Физички изглед! Физиономија! Дали е убав? Не, ја мислам како комплет. Затоа реков, јас се не рачунам. Да, не, ја мислам како комплет, како човек. Сакам да кажам Благоја Гуревски, меѓутоа... Ај, да се го... Одно да смери мистонјето. Не бе, не, кажи, кој ти се свиѓа највише? Како изгледа физикус? Да. Како маш? Чекай, наша е страда. Чекай, наша, наша. Ја избираш Србија или? Не, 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 Македонија. Не, Македонија, остави Србија, знам дека ќе го одбереш Аца Лука. Не, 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 ќе дам политички одговор. Како се викаше, чекай, Антонио... Антонио Пековски ли беше, не, чекай? А, Антонио Пековски. Да, како, да. Како пејач, како фаца за на сцена, да. Добро, Сања. Да. Па мислам дека излезе му обе за него дека има потекло од Македонија, така да можам да го кажам Милош Бикович. Ај, добро, добро, сега ќе ми се јавам, знаеш дека ќе ми гостува? Негде крај на мај? Да, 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 го договараме. Ако не ме викнеш, нашата сработка завршила. Енде. Добро, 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 чекај уште еднаш кај се сирана. Добро, да, стварно, стварно ќе те викам, може Елена, може. Ќе го нашминкаме тука, ќе го направиме. Ќе го средиме, нема проблем. Ќе го шминка, што нашминка е несовршена од рождење, мислам дека. Ама гледаш за Сања, е совршен и не нашминкан. Ја може и Пековски, Пековски ќе го викам. Јас ако го викам, може треба се шминка. Добро, ова како што кажав и во најавата, ти си единствената македонка која свири и на гајди зурла. Да. Како дојде до тоа, мислам, секој човек кога се раѓа со некои способности, желби, идеи за понатаму. Ја завршив музичко средно тука во Скопје, меѓутоа еве кога имав 24 години како Сања. Значи лани. Да, лани. Та пред една година. Сватив дека треба нешто да направам за кое што за брзо време ќе ме издигни на естрадата, меѓутоа не да направам нешто кое што ќе се брукам, туку ќе направам нешто кое што стварно ќе остане и ќе ме води во животот. На што алудираш тоа брукам? Па да не направам нешто за кое што целата кариера би ми пошла во назаден, да. Значи да не бидам барана, да бидам исмејувана, да. На пример некое порно видео? Не, де Боже, јас тоа никако. За мене не. За некој кој сака може. Јас не осудувам, меѓутоа. Која твоја колешка и на Сања, која ваша колешка има најлоша кариера? Ау, тоа не можам да коментирам за колешките и за колегите. Јас како ново може да го прескокнам во прашање, јас уште не ги знам, ги учам. Добра, добра, добра. А мова се надам дека нема да ми го прескокнеш. Најголем бакшиш. Што сте го земале за една вечер? Сума треба да кажам? Па да. Може да натркаш, да напишеш. Да прашам дали смеам. Иван Илиев?
Се шалам. Смееш? Нема потреба да се открива, мислам така. Знаеш каква сум ја... Типа скромна, значи... УПМ скромна. Да. Прилепска мора, каже што ни Елена, Прилеп. Да. Како беше животот во Прилеп? Убаво. Да? Супер, 4 години живеев таму додека студира факултет. После дојдов тука во Скопје пак, повторно, пошто тука средно учев од 14 години бев тука во Скопје и сфатив дека не сум за во Прилеп. Значи Скопје ти се свиѓа повеќе од Прилеп? Ја не би го менјала како град никогаш. Беше на турнеја во Словенија? Бев, да, имав концерт во Словенија за Стара Нова година, поминав одлично. Во тек ми се уште 1, 2, 3, 4, уште 5 концерти. Браво, машала! Да, имам на 18 сум во Пијаченца, на 19 сум во Удиње, Италија. 10 март сум во Лјубљана повторно, 11 март сум во Германија и потоа за Великден сум исто во Италија повторно. Светска наша Елена Јовческа. А Сања? Дали не Сања нешто планира, освен тој Сања... проект што ни го крие од нас? Нели, како што кажав, имам уште еден заеднички со Иван, потоа планирам уште еден соло, со кој ќе ја оживеам малце македонска естрада. Браво! Таму ние добри македонски хитови кои ни фалат поприлично. И се надам тоа ќе испадне наскоро, би требало и јас некако да тргнам наскоро на ке Виена, после на ке Германија, па ќе видиме. Ке стигнеме до... Надалје. И можна Београд, нели? Е, да, така тоа. Београд, мислам... Не, што имам некој предчувство дека се работи за Београд, ама... Ќе ставиме да видиме на твојот Инстаграм профил. Елена, нова песна, кога ќе ни спремаш? Јас веќе имам нова песна, имам и текст и музика, немам време кога да ја снимам, меѓутоа ќе се потрудам да ја снимам, затоа што станува за ултрамодерно нешто, кое што ќе ти се допадне милиони посто. Yes. Да, милиони посто тоа. И готова ми е песната уште лани, меѓутоа, како што кажав, правев еден проект Великденски кој што одеше на Сител телевизија и на Балкан Мјузик. Не ги знам. Не ни важно и се посветив на тој проект, доста време, еден месец се посветив затоа што беше се свирено и пеено во живо, знае Сања колко е тоа тешко. И јас знам бе. Да, и ти знаеш, пошто нели си водител и знаеш. И затоа сега сакам да, ако ја вадам таа песна, најверојатно би било почетокот на јуник да е како летен хит. Така планирам, меѓутоа не знам се уште. Значи, планови за 2023-та ни се со нов хит? Да, нов летен хит, песната е летна и сакам да направам нешто кое што ќе биде пред летото. Браво, да. Браво, за да биде она гледано да, цело лето и... Да, музиката и текстот, значи, го имам, ти кажав ултрамодерно нешто, тај да здрави. Значи, друго што може да очекуваме од тебе за оваа година, планови за иднина? Па, ја веќе се сликам. Фотосесија ќе правам. Мислам дека очекува да кажеш ќе се мажам од пред. Па тоа топкам нешто да направам, нешто е занимљиво. Кажа, ама она е Шкорпија просто, она не е како нас рак, типа готова сиромашката познак во доле. Не, како мајка ми. Треба се мажиш. Треба живење да направиме. Правиме живење, правиме живење. Кој плана би се иднина? Не се мажам. Добро. Не се шигувам, би сакала јас еден ден здравје, Боже. Па, планови, како што кажав, следете ме, се надавам дека ќе ви изненадам со нешто добро. Ве заборав, како бевте на Инстаграм, туку да се промовирате, не дека ве заборавив. Ајде ти прво. Јас, како што си викам и презијам, Јовческа е. Добро, без ва, Прилепка, Прилепчанка. Јас сум само со презимето Тодорович.сс. Јас, Давидовски долна црта. Айкон, така да, девојки, се надавам дека се поминавте убаво на... Во ти реков ми рече, односто на твој терен, Елена. Фала ти на поканата, фала што дојдовте. И бидејќи сме на мој терен, сакам еден ваучер на Сања да ја доделиме маникир, кога сака, јавно да кажам, да дојди, кога сака тоа од студиото од Ed Beauty. Фала. Директорка, така ќе те па. Фала. Така да имаш Сања ваучер од Елена. И да ставим откара, како што реков, најпрекрасните мој и приватно ми се многу добри другарки и се надевам. Да. Дека јас сум и на вас. Сања Тодорович, Елена Јовчевска во Ти реков ми рече, имајте убав ден, субскрајбнете го каналот Ти реков ми рече, уживајте со Метрополис Радио и во нашата емисија очекуваат многу добри наредни содржини. Уживаме со една српска убава песна. Омилена. Твоја. Омилена моја. А претпоставаме на нашите гледачи. Што ќе ти нјен број, што би ти га дала, ниси ти за њу, зверка си мала. Што ќе ти нјен број, што би ти га дала, оно што ми с њом уради сам. Браво! Метрополис, број 1 радиомрежа.